Меѓународниот филмски фестивал „Преку езерото“ од 31 јули годинава по трет пат ќе се одржи на брегот на Дојранското езеро. Со проекции на пет долгометражни филмови, од кои четири играни и еден документарен филм, фестивалот, кој е единствен од ваков тип во Македонија, ќе понуди одлична програма за сечиј вкус. Многу ни е важно и да опстоиме на тој концепт, затоа што ние кои живееме на границата помеѓу истокот и западот, помеѓу Медитеранот и Европа, навистина имаме ретка можност да бидеме мост преку кој културите на истокот, на Медитеранот и културите на западот, на Европа, ќе се спојат воедно. Со цел развој на македонската филмска и телевизиска индустрија, преку поддршка на млади автори и филмски творци, годинава е распишан и конкурс за дипломски филм, на кој ќе можат да аплицираат студенти од Факултетот за драмски уметности и Универзитетот Европа Прима Скопје. Предност ќе имаат младите од источниот дел од Македонија. Она што како новина оваа година фестивалот „Преку езерото“ го предвидува, а сѐ во интерес и со цел за развој на македонската филмска и телевизиска продукција, преку поддршка на млади автори, е распишување на конкурс, значи конкурс кој што ќе се однесува за дипломски филм. Конкурс започнува од понеделник и ќе трае до 15 јули. Ќе бидат сите апликации ќе бидат разгледани, ќе се направи селекција и селектираните апликации ќе дојдат на питчинг на самиот фестивал. Идејата е повторно на тие студенти, сѐ уште и млади автори, да им овозможиме да бидат дел од фестивалска атмосфера, да запознаат сериозни луѓе, да можат да разменат искуства. Иницијативата, замислена од филмскиот режисер и продуцент Јани Бојаџи, веќе прераснува во етаблиран фестивал на балкански и медитерански филм, во кој се разработуваат теми кои го карактеризираат духот на Медитеранот, културата, уметноста и традицијата на медитеранските земји.